В ой момент сме во активна коалиција со СДСМ, која што е датира од 2012 година. Еднаш ја напуштивме, потоа пак се вративме. Оваа коалиција ќе заврши со предизборието. Односно, во предизборието постојат неколку опции. Едната е да обновиме коалицијата со СДСМ, која што е малку возможна ако не помине законот за обештетување на војните инвалиди. Јас ова во мај јавно, директно го кажав. Значи, не го кажав прв пат сега. Они кои што внимателно ме следат знаат дека застапуваме една целна група. Тоа се македонските бранители кои што храбро се бореа во 2001 година. Некој од нив загинаа. Останаа 15-тина семејства на необештетени бранители и сметам дека тоа е една... Срамота е за државата.